Безбедносната состојба во Штип е добра, без никакви нарушувања на јавниот ред и мир, оцени денеска во Штип министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. За истакнување што имаме намалување, тоа сериозно намалување на криминалитетот во секторот за внатрешни работи Штип, примерно над 30%, и исто така се зголемува и истражувачката дејност, значи повеќе реализација на случаи поднесени на кривични пријави. Тоа е нешто што допринесува за доверба во институциите, за доверба на граѓаните во овој сегмент. Бевме информирани дека ситуацијата е мирна, стабилна и се очекува дека таква ќе биде на денот на изјаснувањето на референдумот. Полицијата внедела најдобро што ќе може ќе ја чува демократијата. Секој легално снимање на граѓаните кои ќе гласаат внедела на одржување на референдумот е кривично дело и соодветно ќе бидат казнити, објави Спасовски, изразувајќи надеж дека атмосферата за гласање ќе помине во најдобар ред, без никакви несакани инциденти. Важно е за референдумскиот процес да се овозможи мирно, стабилно гласање на граѓаните, да се овозможи да гласаат без притисок, и затоа ги повикувам сите граѓани на Штип и на околните општини, доколку има било каква злоупотреба на избирачкото право, доколку било кој врши притисок врз нив, тоа да го пријават на најблиската полициска станица да се постапува, затоа што најавите кои што се деновиве дека ќе имаме снимање на гласачите, дека тоа ќе го прават пред избирачките места, укажувам дека илегалното снимање е кривично дело и затоа ќе преземеме мерки и санкции. Во рамките на денешната работна посета на Штип, првиот македонски полицаец оствари средба со началникот на Штипскиот полициски сектор Лјупчо Трајковски. Потем разговараше со Штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Го информирав и министерот дека имаме одлична соработка со секторот внатрешни работи Штип и во делот на сообраќајот и во делот на сите други сегменти кои што имаме не тангират. Така што во другиот дел го информирав за сите активности кои што ги превземе Општина Штип во нашите ингеренции, во дел на изградба на инфраструктура, подобрување на инфраструктурата во градот. За поголема безбедност на граѓаните ќе се погрижи позорникарската служба на полицијата. Имено, се активираат некогашните маански полицајци, се слушна на работната средба на Спасовски со Трајковски и Бочварски.